И Штипскиот кикбоксинг клуб The Gym настапи на државното кикбокс првенство, каде успеа да заработи 4 медали, од кои двајца беа државни првци. Петар Михов во лоу кик до 81 килограм го заработи златото, исто како и Кристијан Ќорпашев до 67 килограми. А Канадемов во лоу кик до 54 килограми беше втор, а Стефан Спасов во кик лајт ја заработи бронзата во категорија до 69 килограми. Ерик Коцев не успеа да заработи медал и загуби во осми на финалето со 2:1. Александар Стојковски од Прилеп е победникот на првата трка Чупино Трејл, што се организираше во Блатец. Готовката, значи подготовките се одвива во текот на целата сезона, но за ваков настан нормално дека треба мал одмор пред трката. 3-4 дена мора да се одмори за да се наполнат батерии за трката. По него втор беше Маријан Бонев и трет Майкл Ван Белен од Белгија. Во женска конкуренција најбрзи до врвот беа Мери Мирчевска, Сара Најдовски и Емилија Христова од Бугарија. Ова беа најуспешните 50-ти на маратонци од Македонија, Бугарија и Белгија, кои ја поставија новата спортска релација Чупино Вертикал. Маратонците трчаа 5500 метри со висинска разлика од 1030 метри ни Скарпест предел, Букова шума, тврд снег во долчина од 1,5 километри. Оваа трка Чупино Вертикал е од категоријата на дисциплината вертикален километар, во која што надпреворачите трчаат максимално должински 5 до 5,5 километри и во таа должина треба да искачат 1000 метри. Меѓу невозрастните учесници беше и 66 годишниот Благоја Ацковски. Трчам маратони, половина, цели маратони, планински трчам 40 километри, 50 километри. Да, летото бефе и беше многу жешко и тешко, но издржав. Беф шестиот купниот број. Чупино Вертикал викендов ја испише и втората страница од Чупино Трејл, после големата трка во септември минатата година.